Јас многу ги мразам инфлуенсериве, сериозно ги мразам. Мислам, можеби мразам е многу јак збор, ама да, као ги мразам што ги лажат девојкиве дека сѐ е толку така нашминкано, идеално, перфектно, бла, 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 бла. Дури мислам дека пола од нив имаат идеологија дека шоу бизнисот е лага, дека ти треба да лажиш на камера, дека не треба да си искрен. Мене менаџер ми го има тоа кажано. Да, као, да. Не може, ми вика, да ставаш слика од тебе без шминка, таква не бања. До кога ќе ги лажете децава, поготово деца ме гледаат, разбираш? Да. Зашто да го лажам детево да живее во илузија дека I woke up like this? Не бе, срце, станувам отечена, ваква, искривена, смрдам, сме такви, да, окей. Почнавме да живееме во огромна лага и да си наметнуваме дека сѐ е идеално, сѐ е окей. Не. Не функционира така работите во реалност. Значи не. Некако тоа почна многу да ми пречи, заради тоа и се повлеков. Почна да се наметнуваат инфлуенсери кои што сѐ е идеално, сѐ е прекрасно, сѐ е вау. Не ми мјаукајте, човече, животов е тежок, мислам да не се лажеме, онака. Као имаме моменти кај што не ти се дише, не ти се јаде, не ти се живее. Дај го тоа да те видам, дај како ќе станеш од тоа.